Штип е само на еден чекор од големата историска победа, а на 29 октомври Македонија ќе се ослободи од остатоците на режимот. Еве го виорот на ветрот се шири низ државата. И тие што беа исплашени, и тие што беа поткупени, знаат дека промени се случуваат, рече лидерот на СДСМ Зоран Заев на вчерашниот митинг во Штип. Тој уште еднаш од штипјани ја побара поддршката за нивниот кандидат за градоначалник Благој Бочварски. Доста ни е од политики и политиканство. Доста е на делеа на ВМРОвци и СДСМовци. Сите сме граѓани. Од овие поделби не ни чини Македонија. Затоа подавајте рака секому. Пружете рака на секој. Помогнете им на тие што сакаат да ни пристапат. Кажете им дека за нас сите граѓани ќе бидат исти. Сите граѓани ќе бидат еднакви. Само политичари кои што не се спремни да засукат ракави и да се втурнат во клинч со проблемите на граѓаните, ги делат своите сограѓани по било кои основи. Пред присутните се обрати кандидатот за градоначалник Благој Бочварски, кој рече дека на првото полувреме го добија мнозинството во Советот, а сега во второто полувреме ќе го добијат и градоначалничкиот мандат. Дали сакате крпење на дупки или сакате гасификација? Дали сакате 2 сантиметри асфалт или сакате квалитетни реконструкции на улиците? Дали сакате бара од типот на Илчо Захариев кај кулите или сакате брана на река Отиња? Дали сакате затворање на шахтите и атмосферските канализации и поплави после 15-минутни дождови во Штип или сакате квалитетна инфраструктура? Претходно карванот на СДСМ одржа митинзи во Зрновци, Чишиново, Облешево и Пробиштип.